Історицьки надпревар на футболскиот клуб Лабуништа. Утре вторник со почеток во 16 часот на градскиот стадион во Струга се среќаваат екипите на ФК Струга, Тримљум и футболскиот клуб Лабуништа. На овој надпревар навивачите и симпатизерите на футболскиот клуб Лабуништа очекуваат победа и со тоа да ги зголемат шансите за влез во првата македонска фудбалска лига. Кога може Кратово да игра во првата македонска лига, зошто да не може Лабуништа, изјавуваат од навивачката група Гмечери. Дојдете и уживајте на фудбалската престава помеѓу екипите на фудбалскиот клуб Струга Тримљум и фудбалскиот клуб Лабуништа.